За утре е закажана вонредна седница на Советот за безбедност на Обединетите нации за состојбата во Косово. Побарањето се истакнува дека состојбата во Косово е во остра спротивност со повелбата на Обединетите нации и резолуцијата 1244 на Советот за безбедност на Обединетите нации. Станува збор за незаконската одлука за укинување на оптек на српската валута динар на територијата на Косово и Метохија, што представува продолжување на мерките на брутално физичко и институционално насилство врз србите од страна на привремени институции на самоуправа во Приштина, а чија суштинска цел е целосно етничко чистење и исчезнување на српското население од таа област која во моментов е во тек, се наведува во барањето.